Од Владата на Република Северна Македонија известуваа дека листата на корисници кои ќе добијат домашна платежна картичка „Купувам домашно“ и ваучери за домашен туризам ќе бидат објавени во текот на оваа недела. Тие исто така посочија дека наводните бројки и квоти кои од вчера се пласираат преку одредени портали и преку социјалните мрежи не се точни, ниту пак може да се пресметуваат на начинот на кој што се презентирани. Ваквите неточни податоци се манипулативни и имаат цел да го дезинформираат населението, известија надлежните. Граѓаните кои ќе ги добијат домашните платежни картички, како и ваучерите, се граѓани на кои им е потребна помош за да ја пребродат кризата, како невработени лица, приматели на социјална помош и граѓани кои се со ниски месечни примања. Околу 115.000 граѓани ќе добијат ваучер за домашен туризам како дел од третиот пакет економски мерки на владата со цел поддршка на домашниот туристичко-угостителски сектор. Мерката предвидува сите вработени граѓани што примаат нето плата помала од 15.000 денари месечно да добијат ваучер од 6.000 денари, со кој ќе може да летуваат во домашните туристички места.